30-дневен притвор за петчлената организирана криминална група осумничена за нелегално продавање на дрога, кои беа приведени во петокот во рамки на полицијската акција Мрежа. Тие се сумничат дека продавале кокаин на наркозависници во Скопје, но и во други градови низ државата. Постапувајќи по предлогот на основното јавно обвинителство, кривичниот суд ја донесе оваа одлука заради опасност осумничените да се дадат во бегство, да ја попречуваат кривичната постапка против нив и да го повторат кривичното дело. Според соопштението на МВР, петтемина осумничени во текот на оваа и минатата година продавале кокаин за цена од 3000 до 4500 денари за една паковка. Кокаинот бил набавуван од непознато лице од Република Србија во помали количини за полесно и побезбедно да го изврша транспортот преку граничните премини. Како што велат оттаму, во рамките на меѓународната полициска соработка ќе се превзема дополнителни активности за идентификување на српскиот државјанин. При извршените претреси во домот на организаторот на криминалната група се пронајдени и одземени 59 милиметарски куршуми, една паковка со бела прашкаста материја, еден автомобил и три мобилни телефони. Во домот на останатите осумничени одземени се куршуми, паковки со непозната бела прашкаста материја и кеса со непозната растителна материја, информираат од МВР. Еден од учесниците во криминалната група во минатото бил документиран за недозволена трговија со дрога, при што му била одземена првата количина од кокаин од 9,77 грама. Надлежните велат дека клиенти на осумничените им биле познати лица од естрадата, собственици на познати кафулиња и поимотни лица од Скопје.